Расте бројот на децата во предучилишна возраст кои имаат проблеми во говорот. Секое второ дете од југоистокот или тешко зборува или пелтечи, а логопеди, на државна сметка, има само 20, и тоа во Струмица. За жал, ние сме два логопеди во здравство. И тоа покриваме Струмица, Јевгелија, Радовиш, Валандово и Берово. Епа сега, значи, сме многу малку и не можеме да ги покриеме и задоволиме потребите. Плюс тоа имаме недостаток на логопеди и дефектолози во градинките. Од здравствениот дом во Струмица тврда дека со двата логопеди се покриваат потребите на граѓаните од Југоисточна Македонија. За сега не е толку многу за да биде проблем во отклонувањето на пречките кај тие пријавени деца. Значи, за сега два логопеди покриваат сосема долу. Имавме можност Министерството понуди да евентуално, ако ни треба, за сега не ни треба. Логопедите тврдат дека кај децата после првата година најчесто се појавува развојна дисфазија. Развојна дисфазија е кога детето има заборавен говорен развој, кога има сиромашен речник. Многу од децата што идат тука на почетокот, освен мама и тато, баба и дедо, не знаат да кажат повеќе зборови. Родителите ја имаат клучната улога во устранувањето и превенирање при говорните мани, тврдат дефектолозите. Употреба на телефони, мобилни таблети во баш во тој период. Кога е и така расклимана на овие говорни нарушувања и уште кога ќе му се додат и овие употребата на интензивна употреба на овие технолошки средства од страна на детето, тогаш детето всушност се губи во говорната ориентација. Стручните лица смета дека во Македонија логопедските прегледи треба да бидат задолжителни во раниот детски развој, како што е во сите соседни држави.